Обштината го распиша тендерот за избор на најповолен економски оператор, кој ќе го реши проблемот со кучињата скитници во градот. Обврската, освен хуманото третирање на овие животни, е истиот да има свој стационар согласно утврдените европски стандарди. Градоначалникот Јорданов изразува оптимизам дека во текот на наредниот месец проблемот со кучињата скитници во Штип ќе го нема. Очекувам, еве, штом заврши тендерската постапка и штом се избере фирма која што ќе оперира со кучињата скитници, да се реши овој горчлив проблем кој што се провлекува неколку месеци наназад. Па веќе од следниот месец очекувам да се склучи договорот со фирмата најповолен понудувач и истата да оперира на територија на општина Штип.